Се бришат условите за минимум 6 години искуство и 4 години на раководни позиции. Дури и шеф на СВР ќе може да биде било кој по избор само на Тошковски. Луѓе со децениска кариера ќе бидат понижени од политички вработени без знаење и без искуство. Под три, се укинуваат регионалните центри за гранична контрола. Во време на геополитички ризици, Тошковски удира по границите. Дали ова е подготовка за нелегални шеми со мигранти во нашата земја? Под четири, се овозможува бришење на полициски податоци. Нема траги, нема евиденција, нема докази, само заштита на криминалот под капа на ВМРО-ДПМНЕ и Панче Тошковски. Под пет, се подига старосната граница на 30 години, со што Тошковски ги елиминира младите, образовани луѓе само за да се вработуваат партиски луѓе. Шест, најскандалозно е бришењето на членот 19 од законот. Тошковски си дава овластување да држи во полиција осудени лица и прекршители на внатрешни процедури и правила. Ова е одредба за организиран криминал во униформа.